Компанијата Житолукс заедно со граѓаните од Тетово ќе ги подобруваат условите во одделот за детски болести при Клиничката болница во Тетово. Од месец април започна тримесечната хуманитарна акција преку која со секој купен производ на Житолукс во Тетово се донира за реновирање и опремување на детското одделение. Целиот медицински тим од одделението за детски болести при Клиничката болница во Тетово се обидуваат на децата кои болнички се згрижуваат да им обезбедат квалитетни услуги, но и пријатен престој во болницата, а секоја хуманитарна акција и помош се добредојдени. Неопходни се апаратура, некој, па да речем, и инвентар, освен апаратурата, за подобро лекување и подобри резултати на нашите пациенти. Пошто нашите пациенти се деца, се знае со какви пациенти имаме, со љубов и со многу желба, секој како лекар, така и сестра го вршиме оваа работа. Сега еве, ни се пружи можноста од една кампања од Житолукс да ни се пружи рака за нашето одделение, детско одделение во Тетово, да ни се донира нешто и еве имам можност да им се заблагодарувам што ете оние ни избрале нас за оваа донација. Оние биле тука, се договоривме што ни е неопходно и што имаат и они можност да ни дават. Ние писмено им дадовме за некои неопходни апаратури, да речем, ЕКГ, инхалатори, аспиратор, апарат за притисок, за мерење температура и кревети. Нас не требаат многу, туку ова што ни е најнеопходно и на крај едно варосување, едно така на одделот малку да се освежува. Секогаш помошта е потребна. Животот се состои од многу разни прилики и од многу, човек да биде хуман е нешто најдобро во светот. Хуманоста не се состои само од работи што човек ги посакува во животот. Значи љубовта, значи да биде со добро здравје. Во целокупната таа работа треба, значи, да се има и средствата. Фирмата како што е Житолукс, која е низ цела Македонија пространа, ни овозможи нас и не избра нас како едни од најуспешните клиники, да речем, или па да речем како еден многу добар персонал што го имаме кај нас во нашето оддел, не одбраа нас да ни помогнат, не само на нас, туку на целото општество, значи за децата во околијата на Тетово и во Тетово и во целата околија што ние ги прифаќаме тие деца. Значи, кај нас имаме престој од деца годишно 3860. Тоа значи една голема бројка. Меѓутоа, сите од задоволствата што ни ги укажуваат пациентиве, нас многу им се заблагодаруваме на фирмава Житолукс, што ја превзеде оваја кампања за нас да ни биде поудобно на работа, а и во меѓувреме и на престојот на децата заедно со мајкиве, да се чувствуваат како да не се во болница, да се чувствуваат како дома. Секој работен ден на персоналот од детското одделение е вистински предизвик. Соочување со болести и проблеми кај најмалите, нивно лекување и излекување како крајна цел. Желбата да се помогне некому и љубовта кон децата е мотивот зошто да се избере токму оваа професија. Утрово овде почнува работното време од 8 часот до 16 часот. Најпрво се собереме докторите педијатри во ова просторија за состаноци, утрински состанок, што го водам јас како началник на детско одделение. До сега сме биле само тројца педијатри и ни било многу тешко работата, пошто да вршиме дежурства, визита, приеми на пациенти, држиме амбуланта, покриеме болни деца, фактички лекуваме од Тетово, селата околу Гостивар, гостиварските села и од таму имаме пациенти. Сега дојдени се уште тројца педијатри, така да се надеваме бргу-бргу да ни стигнат и шест колеги што се на специјализација. Ние имаме Лекуваме неколку дијагноза, не една, две, три, така да сме оптеретени, меѓутоа со многу задоволство, со многу труд, со многу љубов го вршиме ова работа. Ја сакам професијата и нарочито ова со децава е работа што секоја мајка, секое суштество, што е најмило во светот, значи детето. На детето треба да му се пружи помош од било која врста. Најпрво, како здраво дете, нормално ние ги советуваме мајките како треба и што треба за едно здраво дете да биде среќно. Меѓутоа, еве, во векот постојат нормално и болести. Болеста доаѓа сама по себе. Меѓутоа, имамо тимски многу добар кадар, овдека кај нас, нарочито во детското одделение, заедно со докториве и персоналот среден, што значи медицинска сестра, и помага од сите врсти на помош што треба да им се дадат на децата. Тоа значи, како прво љубов, па другото, све се состои од професијата што ние ја имамо и ја подаруваме овдека на нашиот оддел. Ние се трудиме секогаш да им биде удобно и да имаат еден среќен ден, иако тие нормално се болни, болеста придонесува, среќата во болеста придонесува многу добро за да биде едно поздраво дете и поздрави родители. Од детското одделение при Тетовската клиничка болница им се благодарни на компанијата Житолукс за хуманитарната акција, но и апелираат до сите граѓани преку купување на нивните производи да направат хумано дело и да донираат за овозможување на подобри здравствени услуги за сите деца кои се згрижуваат на одделот. Хуманитарната акција на Житолукс ќе трае до јули, а до тогаш сите граѓани кои ќе ги купат производите на оваа компанија подаваат рака на поддршка на болните дечиња од овој реон.